Јавното претпријатие ИСАР за една година ќе се раздолжи и ќе биде функционална, ликвидна и стабилна компанија. Најави денеска новиот директор Александар Арсовски, ставајќи го овој приоритет како предизвик во неговото работење. Како врвен приоритет на јавното претпријатие ИСАР и општина Штип ќе биде во периодот што следува од една година да потврдиме дека за прв пат од формирањето на ова јавно претпријатие, истото ќе биде без долгови кои што се натрупани од фамозните кредити подигнати во минатото, а доспеани обврски во сегашноста, како и чистење на сите доспеани обврски кон добавувачите и економските оператори. Втор голем предизвик е изградба на три резервоари и замена на водоводни цевки, со кои пред се ќе се обезбеди стабилно водоснабдување на високите зони. Ребрендирање на претпријатието и создавање на целосно нов имидж на истото. Продолжување со замена на водоводната мрежа и изградба на три резервоара за вода, тоа се резервоарите Пребег, Мери и Каваклија, со што трајно ќе се реши проблемот со водоснабдувањето и дотокот на вода во високите зони од градот. Во однос на сегашната финансиска состојба, Арсовски изјави. Значи, со податоците добиени од страна на мојот претходник, господинот Кирил Зајков, можам да заклучам дека затекнувам претпријатие со финансиска стабилна консолидирана состојба, со значителен намален долг. Исто така се намалени обврските по однос на Законот за работни односи, дел од нив се во целост исплатени, дел се во фаза на исплата, а со остатокот има склучено договори за нивна целосна реализација. Важно за потенцирање е дека јавното претпријатие во моментов има историски најмал број на вработени. Намален е и бројот на историско најниско ниво на вработените во јавното претпријатие, со тоа што дел од непродуктивните трошоци се сведуваат на минимум. ИСАР во моментов должи околу 1,4 милиони евра кон добавувачите и има 293 вработени.